Стартот на учебната година за децата од првите три одделенија значеше и да се стане дел од реномираните наставни програми на Меѓународниот центар за наставни програми на врвниот британски универзитет Кембридж, кој е универзитет со 8 вековна традиција. Со тоа математиката и природните науки на нашите деца до трето одделение им нудат идентично образование по кое се образуваат децата на нивна возраст во 160 земји во светот и во над 9000 училишта. Учебниците според Кембридж наставната програма адаптирана на особеностите на македонското поднебје пред се изобилуваат со богата илустрација која на децата им ја прави поедноставна и полесна за восприемање предметната материја. Бидејќи се воведува првпат и наставниците поминаа обука, мониторирана и успешно оценета од тренинг месторите на Меѓународниот центар за наставни програми на Кембридж. Во што се разликува оваа програма од нашата досегашна и на каков прием и импресии не идува кај децата, разговаравме со дел од наставниците од основното училиште Александар Македонски во општина Аеродром. Ги уважуваат часовите по природни науки и математика и забавно им е. Сето што визуелно го прима децата, подобро го помнат и го прифаќат. Значи немавме никакви негативни коментари, дури родителите се презадоволни, децата доаѓаат дома задоволни и кажуваат заинтересирани се. Оваа програма им дава можност на учениците сами да бидат активно вклучени во наставата, со тоа што е поинтересно, се оди преку игра, максимално се внесени во самата настава, во текот на наставата, дури им е и забавно, да кажем, од една страна, бидејќи користиме многу манипулативи. Наставничките не покажаат дел од манипулативните предмети кои ги користат во наставата, во која максимално се вклучени и децата и е придружено од практично прикажување и покажување, па дури и научно истражување на она што се учи. Првите денови од учењето по оваа програма наидува на одличен прием и кај родителите. Со ова Кембридж програма се доловува поблиску до детето, односно истата е симната на ниво кое што истото може да го разбере со описно, со примери, со графчиња, со сите требати, дури кој ќе се врати дома, нормално кој секој родител кој ќе го прашам како поминат на училиште, што учевте се, значи детето има желба и љубов да ми објасни како наставничката му го објаснила примерот бројките, како во низа се пишуваат, како се во ред во сите тие работи. Ја мислам дека е позитивно. Да споредам со постарата ќерка што ми е тука, овдека во второ одделение сега некако со леснотија, иако тоа може да биде индивидуално, нели? Не би можел да речам дека е тоа општо, но генерално пак можам да кажам, споредувајќи ги едниот и другиот случај, детето позитивно реагира. Кембридж наставната програма се вкомпонира со реформите на основното образование и поставувањето на деветолетката во образовниот систем. До учебната 2016-2017 наставната Кембридж програма по предметите математика и природни науки ќе ги покрие сите години од деветолетката. Владата во овој проект инвестира 148 милиони денари. Учебниците од Кембридж наставната програма, како и сите други оваа петта година поред, се бесплатни за родителите.